Напорите на САД за вооружување на земјата започнуваат овде во Скрентон, Пенсилванија, во армиската фабрика за муниција Скрентон. Тука се произведуваат проектили од 155 милиметри, клучни за напорите на Украина да се одбрани од руската инвазија. Projectiles that we make here, 155 millimeter. Изработуваме 155 милиметарски проектили и високоексплозивна муниција. Тоа е производствен капацитет од 46.000 метри квадратни и ние го користиме тој простор за производство на таа муниција. Сите што работат овде денес работат во поддршка на производството на таа рута. Челикот пристигнува овде во шипки, долги 6 метри. Тие се сечат на три дела и се ставаат во печки, каде што се преработуваат во помали шипки. Најголемиот дел од работата во фабриката ја вршат луѓе, но некаде се вклучени и роботи. That robot is recent technology. Станува збор за најнова технологија и поради тоа сакате да ја отстраните човечката интеракција. Не можете да имате луѓе кои работат во таа средина цел ден. Оттука недовршените парчиња се транспортираат на друга локација, каде што ќе се ладат 4 часа. Хенсен предупредува, ако некој случајно го допре жешкиот челик, раката ќе му изгори до коска. Следно, со специјални направи се трансформираат во крајна форма. Секој проектил е внимателно проверен од вработен во фабриката, за да се потврди исполнувањето на техничките барања. Quality is the number one aspect, and every part needs to Квалитетот е на прво место и секој дел треба да ги исполнува техничките податоци. Треба да исполнува многу строги стандарди за квалитет. Во оваа работилница челичните цевки се трансформираат во нешто што личи на муниција, но тие се шупливи внатре и ќе бидат испратени во друга фабрика, во Ајова, за да се наполнат со експлозив. Оваа фабрика произведува артилериски гранати од 50-тите години, но последен пат фабриката толку интензивно испорачувала муниција за време на Корејската војна. Артилеријата одигра помалку клучна улога во поновите војни во Ирак и Афганистан, но битките што се случуваат денес во Украина ја оживеа побарувачката. Според проценките на НАТО, Украина истрелува 6000 до 7000 парчиња артилериска муниција дневно. Само оваа фабрика произведува 11.000 гранати секој месец, работејќи со својот максимален капацитет. Армиската фабрика за муниција во Скрентон е една од петте претпријатија кои снабдуваат муниција за потребите на САД и сојузниците. Денес, објектот се модернизира за да ги задоволи и потребите на армијата на Украина.